владата одлучува во најголемиот буџет во историјата да скрати над 30 милиони евра од социјални трансфери и субвенции. Истовремено, додека крати пари за народот, власта ги зголеми за 30 милиони евра трошоците за сопствено луксузирање, за стоки и услуги за функционерите, за приватни авиони, папаја и манго. Нема власта пари за поголеми плати за работниците. Нема пари за нови мерки за поддршка на стандардот, нема пари за детски додаток, за поголем образовен додаток, нема пари за повредените и семејствата на загинатите во Кочани. Има пари само за нови луксузирања на функционерите на власта. И тоа е поразително. Овој ребаланс е потврда за економскиот неуспех на владата, за игнорантскиот однос на власта за потребите на граѓаните и социјално ранливите. Со овој ребаланс власта крати пари за најранливите. Крати пари од децата, од детски додаток, од образовен додаток, надоместокот за деца со попреченост, личните асистенти, заштитните друштва каде што вработени се лица со попреченост, од жртвите на семејно насилство. Загрижува тоа што со овој ребаланс се гледа дека дефицитот во ПИОМ расте, а наплатата на придонесите не оди добро.